Започнав пред 10 години со јасна визија, да направам суштинска промена во тренажниот процес, во начинот на размислување и во менталниот склоп на играчите. На почетокот работев како екипен тренер и водев тимови на различни нивоа, но кога видов дека нема доволен индивидуален напредок кај играчите, донесов одлука која ми го промени патот, да се посветам на секој играч поединечно, односно на неговиот кошаркарски и психофизички развој. Патувањето не беше лесно. Имаше отпор, сомнежи и моменти кога се чини дека сите се против тебе. Но јас верувам дека кога веруваш во Бог, сѐ е можно. И таа вера ми даде сила да не се вратам назад, туку да продолжам секој пат со нови чекори напред. Секој притисок, хејт и репресија ги акумулирав и ги трансформирав во нова енергија. Енергија која ја вложувам во развојот на играчите и во мојата програма. Ова не е само кошарка. Ова е работа, визија, страст и сон што секојдневно го живеам. Ова е мојот пат и пат што сакам да го споделам со сите кои веруваат дека со труд и посветеност сѐ е можно. Секој пат верував во тоа што го правам, бидејќи знаев дека кошарката не е само спорт, туку начин на живот. Во секој тренинг, во секоја вежба, во секој миг дадов повеќе од што требаше, затоа што љубовта кон оваа игра ме носеше напред. Ивица Јаковлевски, човекот кој донесе промена. Со својата визија, енергија и знаење, тој создаде нова димензија на кошаркарскиот тренинг. Неговите принципи и пристап кон тренингот инспирираат и во светот на бизнисот, образованието и претприемништвото. Тие што поминале низ неговиот систем, не само што стануваат подобри играчи, туку и личности со поголема одговорност, посилна мотивација и појасна визија за животот. Ивица Јаковлевски не создава само спортисти, тој создава лидери. Луѓе кои веруваат во себе, кои мислат поинаку и кои имаат храброст да направат промена. Можеби не го гледате напорот, болката, тешките денови, но го гледате резултатот на тренерот. Ивица Јаковлевски, човек кој одлучи да излезе од комфортна зона и да стане Skill Development Basketball тренер.